Шефот на државата и врховен командант на вооружените сили Ѓорги Иванов традиционално првиот ден од новата година го помина во друштво со припадниците на армијата. Ги посети војниците кои ја извршуваа должноста за време на новогодишните празници во армискиот склад Еремино. Им се заблагодари за придонесот и што возможуваат празниците, како што рече, да ги минуваме во мир и благосостојба. Честитајќи им ја новата година, им посакувам да продолжат професионално да ги обалуваат сите свои обврски, како што тоа го правеат досега. Ја користам оваа можност и да им честитам нова година на препадниците на армијата на Република Македонија кои се во мировните мисии во странство. Навистина тие се наша гордост и горди сме се што прават и ја промовираат Македонија. Овие моменти се и можност да не само честитаме нова година на препадниците на армијата, тука да им се и да се заблагодариме за се што прават за нас. Видовме дека во изминатиот период армијата активно беше вклучена во поддршка и помош на полицијата во справувањето со илегалната миграција. Одговарајќи на новинарско прашање во врска со процесот за создавање нова влада, Иванов рече дека треба да се почитуваат роковите според уставот. Постои устав и во кој се одредени роковите и треба да се ги почитуваме роковите. Јас како претседател сум обврзан според уставот по конституирањето на собранието во 10 дена да го дадам мандатот. Потоа следи мандатарот, има 20 дена кога треба да ја состави владата, која треба да добија мнозинство во парламентот. Така што сето тоа е одредено и почитувајќи ги процедурите и почитувајќи го уставот, даваме сигурност кај граѓаните и известноста с политичките процеси. Иванов и се заблагодари на армијата за се што направила досега, како што е помошта што ја дава на полицијата за обезбедување на границата во справувањето со илегалната миграција, но и за помошта што ја даде во елементарните непогоди што се случија минатата година во Скопскиот регион.